Добро дојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. После подолг период на претежно сончево, стабилно и релативно топло време со дневни температури кои беа над просекот за овој период од годината, викендот ни носи дестабилизација на временската состојба. Утре во попладневните часови нашето подрачје ќе потпадне под влијание на влажен воздушен бран кој ќе ни донесе претежно облачно време, а во попладневните и во вечерните часови врнежливо време, почнувајќи од западните делови од земјата. Во текот на ноќта и во недела во првата половина од денот, овие врнежи на места ќе бидат и пообилни, поројни, на места се очекува да наврне локално и над 35 литри на метар квадратен. Во текот на утрешниот ден ќе имаме и умерен повремено засилен, на места и силен ветер, кој на моменти и на места ќе достигнува брзина и над 65 километри на час. Во текот на утрешниот ден Скопје сутринска температура од 8 степени, дневната температура до 20 степени, во Скопската котлина во попладневните, во вечерните часови, во текот на ноќта со повремени врнежи од дожд. Куманово утре 21 степен, како и во Велес, Тетово и Гостивар 18, Маврово со дневна прогнозирана температура до 13 степен. Во Крушево дневната температура до 14 степени, во Охрид и Претор, како и Дебар 19, Прилеп 20, Битола со дневна прогнозирана температура до 21 степен. Претежно облачно во предпладневните часови, во попладневните часови и во југоисточниот дел од земјата со повремени врнежи од дожд. Гевгелија со дневна прогнозирана температура до 22 степен, како и Демир Капија, во Кавадарци и Дојран 21, Радовиш утре дневна прогнозирана температура до 20 степен. Во Берово утринската температура 3 степени, дневна прогнозирана температура таму до 19 степен, Крива Паланка и Виница 20, во Свети Николе и Штип дневна прогнозирана температура до 21 степен. И како што напоменав и на почеток, и во недела во предпладневните часови во најголемиот дел од земјата ќе се задржи претежно облачно и врнежливо време. Во попладневните и во вечерните часови со постепено намалување на облачност и повлекување на оваа влажна воздушна маса. Дневната температура ќе опадне за околу десетина степени во однос на онаа која имаме изминатите денови, ќе се движи во интервал од 11 до 16 степени. Од почетокот на следната работна недела ни следува повторно стабилизирање на временската состојба и повеќе сончеви периоди. Во понеделник и вторник сончево време со мала до умерена локална облачност и повторно пораст кај дневната температура, која во понеделник ќе биде до 20 степен, во вторник во интервал од 14 до 19 степени. Гледавте Метео. Останете понатаму со Телма и пријатно.